Кога го видов повикот за менторство од програмата Coke Summership, најпрво одлучив да се пријавам како ментор, сѐ со цел да може да се запознаам подобро со самата програма и да стекнам нови искуства и знаења. Уште од стартот на мојата кариера во Пивара Скопје, еден од главните мотиви беше да учам и да се надоградувам. Но нема поголема сатисфакција кога наученото ќе можеш да го пренесеш на друг. Тоа беше мојот главен мотив да се пријавам на оваа програма како ментор. Менторството е уникатна работа, односно на некој начин може да се каже еден вид на професија, бидејќи споделувањето, односно магијата е во самото споделување на знаење, искуство и можности кои што може да се стекнат сите млади луѓе. А самата уникатност е да се отворат видиците за младите луѓе како да се насочат и каде да го продолжат својот професионален развој. Секогаш претставува чест да се сподели знаење и искуство со другите и да пробаме максимум што можеме да ја приближиме теоријата со практичното и реалното. Она што јас би го препорачала на идните генерации е дека секогаш треба да се стремите за нови искуства, нови знаења и на крајот на денот сите овие искуства и знаења кои што вие ги истекнувате да бидат применети во пракса и еден таков пример е програмата за Coke Summership. Новите генерации би им препорачал да не се плашат од вакви искуства, затоа што дефинитивно праксата ја јаде теоријата за доручек. А неконвенционалното образование е нешто што може стварно многу да допринесе, ако во најмала рака да знаеш за што си или за што не си понатаму во животот. Како совет за идните генерации, односно за младите генерации кои што допрва доаѓаат и кои што допрва ќе се запознаат со професионалниот свет, е никогаш да не престанат да учат, бидејќи секој ден е ново искуство, ново доживување. Да бидат истрајни, бидејќи на крај работата ќе се исплати, без разлика колку труд вложиле, меѓутоа трудот е секогаш на крај исплатлив. Програмата Coke Summership е одлична можност за сите студенти кои што сакаат квалитетно да го инвестираат своето време, да научат нешто ново и да почувствуваат како е да се биде дел од една динамична средина.